Во соработка со ортопедот доктор Зоран Шишков од Штип и Сдруженијето на граѓани акција за млади, за утре е закажана уште една акција во форма на ортопедски прегледи за граѓаните на Делчево. И овој пат прегледите ќе се одвиваат во просториите на итната медицинска помош во јавната установа Здравствено МГЦ Делчев, а целна група ќе бидат најмалите, кои редовно ги вршат своите месечни контроли врз развојот на коските. Ортопедот Шишков во повеќе наврати ја нагласи потребата на самите граѓани за вакви контроли, бидејќи со тоа реално се избегнуваат патувањата до најблиските медицински центри, со што се штери и време и средства. Секогаш имаме доста пациенти и во Делчево има потреба, многу почесто се доаѓа, но сега колку можеме ќе одговориме на потребите на граѓаните. Ваквата пракса како идеја се зароди пред 2 години кога во првите месеци прегледите беа бесплатни и беа бурно поздравени како идеја од самите граѓани на Делчево и околните места. Прегледите според најавите ќе продолжат да се реализираат и во наредниот период.